Тој даде сѐ. Павле овде повторно го споменува Господ Исус Христос и вели: „Кој се предаде себе си за нашите гревови.“ Во тие неколку зборови е содржана сржта на Евангелието. Што направи Христос? Тој се даде себе си. Ние не можеме ништо да додадеме на вредноста на неговата жртва. Апсолутно ништо. Тој се даде себе си. А што можеме ние да додадеме на тоа? Можеме ли да придонесеме нешто кон совршената жртва што Христос веќе ја пренесе? Не. Кога човек се дава себе си, тој дава сѐ што има. Го дава своето време, своите способности, своите дарби, својата сила, своето срце, сѐ што е и сѐ што поседува. А токму тоа го направи Христос. Тој не даде само нешто од себе, туку се даде целосно. Не можеше да даде повеќе од тоа.